Општина Велес започнува активности за превземање на долгорочни мерки кои ќе го намалат проблемот со загадувањето на воздухот. На јавната расправа што се одржа во електронската сала на Општина Велес беше речено дека ќе се формира координативно тело што ќе работи на изготвување и превземање на овие мерки. Според градоначалникот Чадиев, предлог за формирање на вакво тело ќе биде даден како точка на дневен ред за наредната седница на Советот на Општина Велес. Покани за членување и работа во него ќе добијат сите институции кои можат да помогнат во изготвувањето на мерки против загадувањето. Знаете сите сами дека загадувањето на воздухот е комплексна работа. Потребни се планирани акции, воспоставување координација меѓу сите засегнати страни и службите. Затоа уште на почетокот на 2017 ќе се зафатиме со изработка на овој план за квалитетот на амбиенталниот воздух, што е усвоен како програмска активност од страна на Советот на Општина Велес, каде што ќе се утврдат краткорочните, среднорочните и долгорочните мерки за подобрување на квалитетот на воздухот во нашата општина. На јавната расправа за прв пат беше презентиран и катастарот на загадувачи на територијата на Велес. Студијата ја изработи фирмата Технолаб. Откако ќе биде разгледана од Советот, ќе биде поставена на официјалната интернет страна на општината. Надлежните се децидни дека сите граѓани подеднакво треба да се вклучат во процесот на надминување на проблемот со загадувањето на воздухот. Сме немале 10 последователни, односно период сме немале 10 последователни денови на суспендирани честици над 100 микрограми на метар кубен и не сме го поминале прагот на алармирање. Ова зборуваме од, ајде да речам, законски аспект. Дали ние сме направиле прекршок и не сме спровеле нешто од законски аспект, она што сме задолжени? Не. Меѓутоа, ако зборуваме од аспект на граѓани на овој град, на жители на овој град и на родители, бидејќи сите имаме и семејства тука, тука живеат и нашите соседи, тука живеат граѓаните на Велес, не можеме да бидеме комотни и да се извлекуваме од оваа ситуација. Квалитетот на воздухот во Велес се мери на една мерна станица. Преку опремата сместена во Центарот за јавно здравје се утврдуваат вредностите за загаденоста на воздухот.